Ајде ти, Реманче, ќе дојдеме. До гледање. Ајде да регулираме. Како беше, господине, дали све задоволни од услугата, све? Солидно. Оти досега нас гости ни се немат пожалено никој пат, ништо. Ова прва брачна ноќ ви беше, вие младенци све? Како бе така прашуваш ти? Таа не е многу помлада од тебе, бе? Ти изгледа втор брак ти овај. Што ти е тебе, бе, човек? Што имат врска, таа не оти слушат, лека е. А, господине, сефте ви беше бас или пред тоа си имате онадено? Што ти е тебе, бе? Дај што кошта да си платам, ајде треба да одиме. Зашто бе, господине, што имат врска? Ме интересират мене дали имат нешто црвено на чаршафите, дали се познават. Ако имат, ќе треба да и менвиме. Ако е тоа белото, ќе мислат штирак, оти немат потреба да и менваме. Дај, што дужам, ајде. И нема да и менвиме, оти струјава скапа, знаете како е. Извини, господине, фискалнава не работат, 140 евра, господине. 140 евра? Па нели 100 евра беше од вечер? 100 евра, да, со спиење. Со доручек, два доручека, 140 евра е, толку е, господине. Каков доручек, бе? Абе, ние од соба не испаднавме, што ти е тебе, каков доручек? Господине, се отказнаме, доручекон беше сервиран на маса, ве чекаше. Се вие што све не све излегле од соба, не сум ви јас крив. Тоа треба да се плати. Тогаш сме фитка. Фитка? Како фитка? За шо фитка? Ја ти дужам тебе 140 и ти ми дужиш мене 140. За шо ти дужам, аре, господине? За шо ти дужам? Че ти, како? Па, за спиење со жена ми. Ау, господине, нит су видел, нит су ја пипнал жена ти, нит па, Боже сачувај, немојте ќе ме разберат тука. Е, па она те чекаше цела вечер, и ти не дојде, што имам ја врска со тоа? Види го, море. Знаеш оти не била невина ова? И јас глуп. Појди горе, тропни на врата, од кај знаеш све биват. Вака сега. Две белбици плескавица, две лепчиња и кисела вода, 1260. Две плескавици, пастрпка од 100 грама, 1780. Што рачунаш, море? Две порции. Абе, ајде, плескајци чекат онај онде кафе, клај едно кафе за муштерија, но. Ја, жешка вода, што? Слушај, добро што ме фаштат капава да ти кажам. Е. Се мисля, ам цело лето на плажа не можам, ми мислам дека глата да ми простиш ко твоја ќе ми станит. Малион, јас играм шах на плажава, женава нешто читат литература и тој малион тука у песокон и цело време. Мамо, мамо. На жена ти? Мамо, мамо, ам на жена ми таа чита, тој малиот. Мамо, мамо, ја таман со ламферон да му не правам тоа. Мамо, мамо. И велам, амор, детено кога го викат, обрни му внимание малу, тој пак, мамо, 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 ја шо е бе? Ам кажи три-четири, бар, мамо. И велам, па кажи му бе три-четири, нек се искапи детено. Врукина овде, ќе му заврет, глата ќе му заврет. И глата види, добро што ме фаштат капава сега, ќе ми, као балон ќе ми се онади тука, нали. Море, тебе те најде ли некне ти од Струга, три дена те бараше? Ме најде. Но му викам, ја кажи, ако ја ќе му пренесам нешто, колеги сме. Не, вика, лично. Не било за пренесвење. Ме најде, дојди, ела, Миле, Струга. Абе, ово ли многу важно е. Зошто? Одам на онај мостон, како се вика тој, поети некај што пеет приказки што кажува. Да, ја, струшки вечери. Со васервагана нешто на мостон пред, му викам, шо е работа, бе? Ми велит, абе, ти знаеш оти Струга многу подолу е од Охрид? Му велам, ам добро утро, ам подолу, не подолу, Охрид е три класи над вас. Велит, не, то бе, велит, пониско е. Ам како ниско е? Ми ја покажи од васервагана тоа на мостон ја клал. Му велам, како гледаш бе? Ам велит, васервага убаво покажува, ама цело време ми се бунит нешто. Е, шо е работа, велит? Како може Дримон Свети Наум да извират и низ езерово и овде да истеквит низ Дримон? Вика, тоа мора да имат пад езероно и овде да е. И му велам, море. Абе, шо си правиш вакви физички работи ти, му велам. Абе, то се струја, му викам, тој од струја. И тој ми вика, а порано кога немало струја, како било, велит? И сме, едно време ме замисли, па се велам, сигурно на батерија имат работено нешто. Дај бе то кафено, ајде. Се може, има право човекот, да знае. Имат право, дај ќе ти истечи то кафено, да. Ајде. Дај. Лајче, клај му, бе, лајче, види го, шо. Лајче. Што си? Ем така. 2 сата кафе човек не може да доведе. Добро, бе. Ево. Што направи, Ево, бе? Господине. Повелите. Добро е? Од кај знам дали е добро, те чекам 2 сата. Чекај, го пробам, бе. Добро ли е? Вие не сте нормални. Батка! Шо бе сега, шо е работа, шо не чините? Добро бе, вие имате ли мозок? Охрид мозок бараш. Овде сме повеќе на пастрмка на тие работи, рипче, нешто да касниш. Не ми се фолира, бе, на што личи ова лажичево изгризано, некој го џвакал ова, бе. Ти ми го носиш мене, како добро, бе? Добро, бе, пластика е, се перит. Опрано е, шо здисвите, бе, вие? Еднуш ќе дојдеш овде, мислиш ти све нови лајчиња ќе клаваме ние. А не ти чинит магла, ајде, ева го. Ојдов. Ере. Е, ти е? Е. Кај го имате ова, бе? Без два збора да кажеш да се разбереш со човек. Ни еден глагол не употребуваме, ништо, ни подмет, ни прилога се разбереш. Ам напред сме, бе, 100 години пред сите сме. Од тука кирилица, глаголица, све тука измислило, без глагол да се разбереш. Напред сме. Што да ви кажам? Кај ја имат ова у бајна, бе, море, види, види ова. Вакво спокојство, да ми простит Господ, ни на гробишче не можеш да најдеш. Тоа у бајна. Само шо тоа шо ни пушчет муабети скупјанишчава. Имало овде, имало мртов лабут. Кај имало мртов лабут, бе? Охрид. Шо, тоа ти е, не е лабут, тоа е патка. Класична туристичка патка од Скопјанишчева, само не ја заебат сезонава, тоа сакат? А немој ти на мене, бе, јас сум нутриционист, многу ги разбирам тие работи. Шо е тоа? Значи, што личи тоа, бе? Овде имало. Абе, летос како ќе дојдат, сакаат да мод со лајца ќе го исркаат езерово, сега ми се она е тука. Мртов лабут. А Скопје шо беше тоа со орело, море? Кај ова, кај претседателот дома? А? Шо мислиш ти, тоа случајно? Абе, јас сум сведок тоа шо беше, тоа не е обичен орел, тоа белоглав орел е, море. Белоглав. Јас бев сведок. Јас сум нутриционист, многу ги разбирам тие работи. И тоа го видов тоа орелот, одам и последните зборови му ги чув. Велит, велит орел, како велеше, море, како, велит: „Да ми го чувате Република Македонија и последно желба ми е, ако може, да ме турите на грбот на Република Македонија.“ Да го туриме на грбот. Ај да нема дечиште овде, мислам, ама на друго место да го туриме, да го туриме на грбот, тој мене. И тоа ти е чиста политичка провокација овде, кој што има туристичка провокација, тоа е политичка провокација. Абе, јас сум нутриционист и разбирам тие работи. Тоа можитно е лаици да им кажат, немој мене. Шо е, бе? Добар ден. Добар ден. Ете, морска сол, езерска сол. Повели, батка, шо навака? Повели. Ам јас и ти риба имаме заедно ловено? Повели. А на гостин треба да му се персират, море. А секоја лето идите по три месеца тамо, не научивте што значи ту гостителство, бе, на гостин треба да му се персират, море. Батка, јас се извинувам. Повелете. Ам што повелете сега, вака, кој ќе ме изнервираш сега, повелете. Јас мртов гладен овде да му се одјавит на човеков, да му се одјавит. Добро де, еве, повелете, нарачајте. Ам шо да нарачаме, море, шо да нарачаме? Идете овде, јас цело лето ве служам, ве служам, кога ќе дојдам еднуш овде Скопје, сакам да ме третират некој како господин, море, шо е тоа едно повели ти. Сега нема да се вреѓаме. Како да сме некој тука, не знам, јас и ти, Боже, заедно, онакво е ле тука. Господине, јас се извинявам се. Нема да се вреѓаме, оваа кафана е 30 години сега, имаме реномение, сме имале вакви гости, онакви, сите странци ни идат тука, се не е убаво така. Ами 100 години да е, неќе научите ушче кога не примате вака добронамерни сугестии од нас, море. Добро. На угостител треба и тоа да му се направи. Туку ајде да не онајме тука. Јас се извинявам. Ајде, не онајме. Стварно се извинявам, повелете што ќе нарачате. Е, тоа више може. Што имате за јадене, тоа све што пишет во мениво го имат? Се имаме. Ами јас не прочитав, те, ако сакаш, кажи ми ти. Што имате за јадење? Ова си е класична кафана, мислам, стварно имаме, менито ни е богато, имаме чорби, имаме пити, Добро. Имаме, не знам, тави, имаме скара, имаме коленици, имаме риба, имаме печурки, имаме... Како го рече тоа претпоследното? Што имате? Пред печурки, шо рече пред печурки? Риба. Е, риба имате? Риба. Е, од каде бе Скопје риба, Скопје риба? Ние Охрид не можеме риба да најдеме, вие риба имате, ајде, море. Абе, сега шо не мислиш ти на нас дека сме од Марс тука, па ова е кафана, па има. Од Вардарон? Вардарско? Абе, има, абе, имаме риба, охридска имаме, бе, батка, бе, имаме се, имаме, бе. Ние мој на риба, риба да му го најдиш тука. Дај бе нешто кременадла да каснам. Шо ме правите тука, тука риба ќе ми... Кременадла донеси, ајде. Специјалитетни е рибата у кафанава, па ти не веруј ако сакаш. Ја ти препорачувам Тазе вие, тазе? Најтазе. Абе, како може Скопје тазе да видите? Абе, се остави како може ти. Е, ајде ја видам, имат, ја имаш? Е, па како Ајде ја видам, шо риба имате. Сега ќе ти спремам одма едно. Сега. Не да ми ја спремиш, да ја видам. Донесе ми ја да ја видам, али е тазе ме занима. Ќе ја видиш прво, важи. Е, на риба, риба ќе му продадат, кај го има. Маре, не научија луѓе, ој, не научија, ништо не научија. Абе, кај нас нема промаше, бе, батка, бе, гледај, бе, што е, види, кукли, види ја. Гледај. Кукли. Абе, пастрамче, бе, види го што го. А? Абе, ова не е тазе, море, мирисат ова. Види како мирисат. Абе, на глата и мирисат. И мирисат глата, море, и мирисат глата. Батка, како може да не е тазе? Батка, жива е рибава, гледаш дека се живи. Еми, ако е жива, тогаш некој зап има трасипано. Еми, мирисат глана, сади, тој ќе ми кажи. Абе, не бе, ти остети таа работа. Абе, дали е тазе, те прашувам јас. Батка, како може да не е тазе кога е жива? А не те прашувам дали е жива, дали е тазе те прашувам. Е, па се подразбира тоа, гледаш дека е жива. Абе, море, то не е исто, еве. И ти си жив, па не си тазе. Види како си оранувал. А исто е ова, донеси ми кременадле, ајде. Ам треба да се научите да почитувате на кој ќе ви нарачат нека му иде. Добро. Тој мене ќе ми продава тука, како го викаш, на икри за бубрези, ќе ми продава тој. Ево го, бе. Ма ајде, од кај го ти до Охрид преку Џевџелија да не идеш да го. Ами, сакам сликовито да ти покажам Кина како поминав, шо е сега? Ја те питам убаво како си помина у Кина и те снема, да го имам 2 сата. Како си помина? Абе, веле тие шангајките што се, шангајките Кина. Е. Тесни. Мене не ми се видоа тесни. Проба ли? Пробав три. Дали јас оти, така комотно беше. Овие, да ти кажам, од Пекинг што се многу потесни, бе. За мене нешто донесе? Донесов нунчаки, два-три пара ти ги донесов, после ќе ти ги дам. И му велам на Кинезов јас: „Роба, да дајте нешто да тргуваме овде.“ Ми вели: „Од кај си?“ „Од Македонија.“ „Кај е тоа Македонија, бе?“ Кај е сега, како да му кажам? Александар Македонски. Ништо појма немат историја тие, бе. Бе, шо учат тие, кој знае шо учат? Так се прават, бе. Абе, нема тие ни традиција, ништо немат. Му велам: „Абе, Александар, кај е тоа Европа, ме Европа, ништо.“ Дај ми го тутна глобусов, ате. И вика: „Кај е Македонија? Кај е Македонија? Кај е? Овде ли е? Онде ли е?“ Ја немат. Гледам Македонија, ја немат. Ова ли е? И го зедов тоа пенкалото, велам: „Сега дали ќе погодам?“ Овде е, му велам. Точкава. Ја покрив. Си велам, ако босна во Бугарија или во Србија, ојде бизнисов. И тој вели вака, гледат, гледат, вели: „Ова да, е многу мало, бе“, вели, „тоа шо роба ќе ви требат.“ Ја му велам: „Мало, мало, ама вака на сите им е фувки од нас.“ Ај, да не лафам се, и жабата е мала, шо не му речемо волкава уста има. Ами не знам волкава уста на кинески како се викаше. И му велам: „Сите им е фувка од нас, вака им е.“ Е, зашто, вика, за сите земји визи ни барат? Е. Тоа е. И вели: „Зашто?“ Многу сме опасни, му велам, многу. Кога ќе влеземе тоа, кога ќе го инсталираме тоа македонскиот синдром внатре, и тоа после едно по едно системот, не Америка, не Русија, ми беше страф и нему за Кина да му фати зорт нешто. Оти кој ќе се разонадиме, не тоа, све ќе се онадит, море. Сите визи ни барат. Да му кажа ли за, ја, нели му кажа Карерас, оти сам дојде? Шо, Охрид дека беше Карерас? Да. Не, не му кажав, а шо сам, како мислиш сам? Треба да му кажеш зошто дојде Карерас само Охрид. Он нели стално оде со Пласидо Доминго и со Лучиано Павароти заедно пеат. Стварно? Охрид сам дојде. А зашто дојде сам, бе, стварно? Ами ги стреја овие да не му украдат гласовите, оти кај да скрадат гласовите, прават намештаљки, воа, да. Што бе, што сакаш да кажеш, Охрид крадат гласови, вие не крадите гласови? И што да не? Абе, на шо личи тоа бе, шо се вреѓаш сега ти? Од нормален муабет тука јас себе, на нунчаките што ти ќе ти ги дам. Абе, на крстот текне што го наместите, што беше, бе? Абе, на нунчаките, што се вреѓаш, море, тука се викнав тука бизнис да тераме, море, на шо личи тоа работа? Абе, арман со ова, да се нема дерман со од вас. Абе, бе, Боже, кавадаречки Скопје днес, море. Абе, оу, оу. Шо е, море? Што направи, море, што направи, кога чекај. О, добро, што не сум. Добро бе, господине, ами шо правите бе, море? Абе, човек со кола во дворов не може да направи, да излезете од дворов овде. Бе, пешчани ова, кај врвите, ова не е Монте Карло, шо е ова возење, море? Добро, батка, извини се. А шо извини? Кола ми онади. Ако беше дете, море, дете, ќе згазиш некој, ќе се истои на улица, ќе го лежиш, море. Кај гледате шо правите овде, рака ми ја сокрши. Добро, бе, ти реков, батка, извини, не те видов, шо да правам сега? Не ме виде. Ам кај ќе ме видиш, е? Две недели Скопје, бе, ќе ме видиш, е. Е, ова е, море. Браче, ова е тоа што ти го велам, Плажичево, ова инвестицијата се враштаат, па што сака нека е, види. Кај ја имат оваа природна убајна, бе, види ова, види, види што убајна е, море. Ни го дал Господ и вака се да му се... Каде бе, овде, бе? Овде мислиш да инвестирам ја за плажа? Ам зошто да не? А види, ние никад нема да добиеме тендер за плажа. Види па чавра, бе. Овде ли, бе, батко? Шо? А немој бе, имај малу визија и ти немој да ми бидеш како селјачин, бе, од овде што се. Па ти Климе, како е, Климе? Ево, ништа 15 со инвеститор овде нешто, да му ставиме пари, некој за да го направиме Плажичево. Добро, бе, ти, батка, го имаш и тендерот прочитано, колку точки има? Ами има и визија, море, има да го направиме да биде Сан Ремо во Европа. Каква визија, бе, ти знаеш колку работи треба, бе, човече? Треба лежаљки, треба платформи, треба, не знам, кабина за диџеј треба, треба се осмисли забава се направи. Ај, интернет, бе, интернет треба. Е, пише, бе, шо? На секоја лежалка да има интернет. Ем шо? И шо? Абе, тука тоа знаеш како ќе го направам јас тука? Кој ќе му клам овдека лежалки, кој ќе му там бекатонче, кој ќе му ставаме овде, онде ќе му стам сплав. На сплавот ќе му турам еден аксес поинт за интернет. Аксес поинт. Па тоа знаеш што ќе биде? Сите рибари од цело езеро, сите овде ќе иде да ловат риби, море, овде. Овде, бе, каде, бе, со трски да се бањаат луѓе? Ам, вајерлес ќе видат тие трските, море, што чуден човек си. Абе, лаптопо има да клам, на секоја лежалка лаптоп. Ќе дојд тука странецот кој ќе дојд и со лаптопон кој ќе седни. Странци ќе грге, вака ќе Кој странец ќе ти дојде тебе овде? Странец ќе дојде се бања, ќе дојде лаптоп на плажата. Море, ти мислиш сите улави се како нас, бе. Тоа странци се, море, тоа културен народ е, бе. Не се како нас, ќе идел да се кпит овде. Абе, тој дома пред да излезет ќе се истушират, ќе се искпит, овде не иде да се кпит. Тој иде овде или интернет на вајерлес да фатит, или со тоа Украина, Украинка што ќе имаат забавни партерни уредувања, што ќе правиме. Гледај колку ставки има. Да се постави часовник на видливо место со диаметар од минимум 80 сантима. Часовник? Часовник. Која будала го пишела, море? Не знам, еве го пише. Часовник. Да не сакат и календар да му турам. Ами ќе имат лаптоп. На лаптопон пишет и датуми се пишет. Ајде да му ќе клајме и сат, човек. Уредно, лежајки се, знаеш колку работи има. Прво песок треба да се направи цело, бе, песок, бе, е, ти чита, е, прва точка ти ова. Постојната песочна површина да се огради со соодветна градежна рамка, да се изнивелира и попесочи со соодветен автохтон песок. Што е, бе, тоа автохтон песок? Автохтон? Што е тоа? Автохтон, тоа е као црквите, као црквата што е автохтоно, како црква. Црквите од камен ги прават. Е, од камен ги прават, ама онде кај што и клаваш свекине на тоа, сигурно на тоа се мисли. Тоа е, бе, тоа е автохтон, ќе зема од цркви, бе. Понатаму што пишет? Песок, значи треба да се обезбеди и чакал од река Радика. Песок од Елешка река, јужно од село Гермијан, на територија на Република Грција, песок од река Вардар, на потек Игуменица и Домени, и песок на пограничниот дел меѓу Лерин, Република Грција и Кременица во Македонија. Ами јас ќе земам од Лерин, иста и виза грчка, грчки песок бе ќе клајме, ова, знаеш што има да го направам? Кој ќе го изнивелираме, тој има да биди, знаеш што има да биди тоа овде? Сахара ќе го направам, Сахара. Не знам, а минимум еднаш неделно дополнување на плажата со песок со цел нивото на песок да се врати во првобитна состојба. Кај се ќе земеме за плажа песок и кај ќе отуриме тој резервата, што? Заш ми е резерва, море, тоа глупости се. Нека земе тоа од другиве плажи песок резерва. Јас то, што е тоа песок, не испарава тоа? Тоа не се топи. Не испарава, ама гледај се. Ма јас имам тактика, ма знаеш што ќе му направам? Со кондурчина немат на плажава. Кондурите пред врата, како кај мене дома шо е. Пред врата, шо има тој со кондури овде? У тоа партерно уредување ќе му направам убаво така ормарчина со клуч, кондурчината да ја клавет тука. Ам се знаат на плажа како се оди, шо? Знаеш, оти тие со кондурите мислат да отидат и влегвит песок во кондурите и да ме кидат фира. Никој нема да може да го изнесит. Кај мене на плажава овде имат или бос, или со папучи, и то папучи со овој што е со рамен ѓон долу. Нема шанси, море, море. И овие со пешкирчина што се? И шо? Тука има пред мене да го тресит. Кога ќе го соберет пешкирот, до последно зрно јас ќе го контролирам, море. И ќе турам едно момиче две тука да метет. Све што ќе изнесет оваа фира, све ќе бе да го враштат тука и да го нивелират. Да не искаче фира. Ти знаеш што така? Ќе го земам бе од овој, од берберот, што бе, тој чиракот, од тоа метличето. Кој што си седат сега, кога ќе си од, оти то песок, кога седиш тука, нели ти влегвит во газон, во све. Да. Пред да си ојт, има вака газон да го онади тука и со метличето тој так, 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 тој све има да го исчеткат. Абе, до последно зрно, бе, каква резерва песок, што збориш ти, мислиш оти јас имам пари за фрлање? Мене ми стало ова да биде тука. Сега, ти имаш пари за фрлање, ја ги фрлам парите, него, не, слушај, не се исплати ова, бе. Што ќе правиме со два месеци сезона, бе? Ни инвестиција можеш да вратиш, ни ништо. Два месеци сезона. Што ти кажам? Мислиш песоков да не ми го украит некој? Да не го јајт песоков? Што ќе правиме? Со песоков у лето ќе го ставиме тука. Јас не би бил јас да немам бизнис план за цела година за работа. Знаеш што ќе правиме? Песоков ќе го земам овде, сега бркам врски, да го земам оној кампон што е во Скопје, карши она. Каде во Скопје? Она бе карши, како го викаат, она зграда на што е. Која бе? Парламент, бе, карши парламентот што е. Карши таму гледам, собрание, да. Да, карши собрание. Гледам у тоа шатори тамо, никакви услови луѓето немаат, бе, море. Одавде кој ќе го оставам тамо песокот, а сега слушнав оти многу повеќе кампери ќе имало зимово. Тој има да го направам, заш бе тие луѓе така. Ќе го направам партерното интернет, аксес поинт, све ќе им клам. Заш тие луѓе така да бидат, да немаат услови како овде ние што имаме? И со тоа автоматски цела сезона, бе, 365 дена има да се работат, бе. Абе, тоа е нашата конкурентна предност, море. Ти само да ми инвестираш ова да тргни, друго не е мачи каша љова. Ево, ништа 15 со овога. Ало, ево бе, имате еден убав аранжман овде на море, ќе ме шо. Абе, Климе, ти, абе, Охрид, Охрид, јас знам оти тој е бисер, ама да мрдниме малу, бе. Ти ни Дојран си бил, ни ништо, ти ќе ми кажеш мене. На море да одиме малу. Ами, ак немат виза на Јадранско море, бе, види убави аранжманчи немат, види овде. Дали тоа Далматинско ривиери, Истајско ривиери негде? Ево има Дубровник овде малу. Абе, дај малу да се насолиме, шо, Нова година, Нова година, шо, сега немат гужва, немат ништо, тамане. Ќе ги шпионираме да знаеме како да се поставиме за лето. Абре, дај, ево, ми се од кај знам, ево, имат аранжманчи на некој да, секој град свое богатство имат. Како да ти кажа? Ево, Шибеник имат убави аранжманчина имат, аранжманчина имат овде Истарској ривиери имат, Дубровник, кај Црногорци не одам. Ам не ми давет виза за Грција, ево го овде, шо, на Јадран сака да ода. Ај, ќе вида, ќе ти се јава уште еднуш. Ајде. Ти спремај ги плачките, ајде. Петарди јас ќе зема, ајде. Тико, те слушам, лафиш со другарчињата, нешто се договарате? За Нова година, бе, дедо, немој да ги истаиш од Охридов овде, со кајчето, со кајчето, демек, и така сега нема туристи за Нова година, малу да прошетаме. На Јадранској ривиери очемо да одимо. Абе, да прошетате, синко, убаво е да прошетате. Јас, синко, цел свет го имам шетано. Нема место дека што не сум бил. И кај Фидел Вет, Кастро, Куба сум бил. Ама бе. Али да ти кажам, од наше море Јадранско бившо, нема поубаво. Еми, затоа јас ги знам тие приказки што е, има ти Скопјанишче да се фалет, оти убаво си помине, да мрдниме тро. Ама знаеш ли кај да отидете? Каде? На Јадранско море, ама у Трст. И што е толку убаво, бе? Синко, јас сум бил сегде, шетан сум и сум бил и по други мориња и кај Фидел Кастро сум бил у Куба. Ама как што сме си поминале, Нова година беше у Трст, нигде на друго. Да не чуе баба ти. Знаеш ли како беше? Џоко плерај, тоа беше ништа, вака таму, со брница. Шо да не чуе баба, баба умрена е 10 години, ти па шо си се. Да, се слуша, бре. Слушај, јас што ти кажувам. Знаеш ли како беше? Нико бе. Е, бре, дедо, е. Ништо. Тајфа една голема, која се собраме од тука, булук човеци, сите таму, цела вечер, јадење, Колку имаше јадење, колку имаше пиење, да знаеш. Тоа жени, жени, абе цела ноќ не се знаеше кој шо прае, кој шо јаде, кој шо пие. И сабајлинта, дури земаме, многу пијани се опиеме, му се испомочаме таму на тоа, по мајсте да се, по шанковите, и нити некој нешто ни рече, никој нити нешто не чепна, синко. Утрсновите, да знаеш. Абе, дедо, абе, зашто не си кажал вакви работи порано, јас па со климчета се, ма. Сега ќе оиме, бе, дедо, еј. Да, ојде. Шо? Утрс. Ни провод ни требит нас. Ало? Ало, Климче? Утрст ќе оиме. Утрст. Зимај плячките тамо, Трст оиме, се дедо ми распраше, то било лудило, маре. Оу. Лудило. Ајде, се видиме. Ево ќе најдам јас, ајде, ајде. Дедо, ќе ти купам и фармерчи на тебе, еве то. Супер, Рифле. И среќна Нова година, дедо. Ајде. Убаво да си помините овде, ајде. Оу, оу, оу. Абе, дедо, дедо, Трст. Климчко, ти ли си, бре? Јас сум, бе, дедо, да ти го ебам и Трст и се да ти ебам, да ми извините овде јавноста шо е она. Шо си ваков, бре, внучко? Абе, дедо, шо направивне? Ко шо рече, појдовне тамо, јадовне, пијавне, све шо правивне то. Абе, ко ни наплатија скапо, скапо, абе, то огин. Овде багатела е кај нас, за нас велеле скапо. Со жените не ни оише ич, ни женска имат, ништо. Џабе бевме. И на крај, кога ги извадовме, да ми простиш, тука, ко фативме да мачеме по тоа масите, ко ни викна, не скрши одма, бе, не види овде и раката и около, види го, и ногана. Ама лом не направија. Мислам, ова Трст ќе ми кажи, виж ти. А после викале, слушај, стар човек, како слушај, стар човек? Слушај, јас да те питам. Ти со кого беше у Трст? Ем со Климета и со Номчета, со кого бев? Заш, ти со кого беше? Ја бев со Мирко и Славко, со партизаните бев, внучко. А, е, не сме се разбрале, мор дедо. Шо работаш, море? Чекај, бе. Ам шо да чекам, шо работаш? Си ја пеглам врската, шо работам, не гледаш? Не е тоа врска, машна е, море. И не туку ја пеглај, ќе ти ја врзит некој машната, ќе се чудиш шо те нашло. Слушај, од жена ми мајка е. Како се викаше? Кај да знам јас како се вика? Шо ми паѓат, бе, по функцијата мене, шо ми паѓат? Баба. Баба, баба ли, свекрва, како да викаат. Е, слушај, уште миналион вторник. Ми тропат на врата, отварам, таја. Добар ден, добар ден. Шо е, мори, велам? Велит, можит да останам овде неколку дена? Велам, можит, бе, можит. И? Мено е уште пред врата стоит. Незгодно, да и кажа да се истаит, кој како ќе пројдит, туку ја кошкат. Немој да пројдет луѓе онде. Море, до кога ќе се занимаваш ти со вакви работи? Па до тука ти е дојдено више, во тоа од фамилијата, бе. Ам до тука, не до тука, до преку таквото ми е дојдено. Абе, дај ти оди таму на другото што се разбираме некаде, што ти вика јас планот да му го кажеш на градоначалникот, нели комшија ти е? Ем комшија ми, ама кај да го најдам јас? Што требаш да му кажеш, море? Требит јас да тебе. Ај, повтори. Ам тој многу убав проект е, море, цаци. Тој наш убав проект е. Со еден ударат два проекта се ништет. Ем кучиња на скитници ќе ги истает, ем му велам ја, требит, требит, да го видам да му кажам. Градоначалниче, требит да им дајте на Кинезине тропојке можност да отворат ресторани. Тачно. Ем кучиња на скитници ќе ги истребет, ем народот разновидна храна да каснит, аман до овде веќе од пастрмка, требит малу разновидност. Тоа е, ама кој, кај да го најдам градоначалникот, јас тој не до, Антачи бал вели тоа ти било онај. Ој. Филармонија. Филармонија. Амор, ќе ја запалиш куќава зејтинот тука, ти, мирисат куќана, слушаш? Амор, поднамали го тро зејтино, види ја. Што имаше толку? Абре, немој толку сол да клаваш, ќе и пресолиш. А мор мати, мати, ќе ти се загорет јајцата тука. Ало? А мор мати од јајцата? Не клавај толку од тоа, ле, абре, не клавај од тоа, не клавај. Види го на тројка. Поднамали ги, море, поднамали ги. Абре, поднамали, ќе ти загорет јајцата, сакам да јадам како човек, не тука ќумурлаци да онадиме тука. Добро, од преска те слушам што толку викаш. Што ја не знам две јајца да испржам? Да видиш како ми е мене кога ми јаиш бурек додека возам кола. Како изгледа, дај види, ќе скапнат патлиџани овде. Филармонија e Kosovës përballet me probleme. Воа грешка му е, бе, дај, бе, мајка. Воа да го завртеле вака, тачно, кој го правел ова, Бог да чува. Тука можело таман шишиња да му останат, а воа не морало тука да го става. Воа кој знае зош му е. Шо работеш, мртвеци? Абе, шо пиши тоа, не, шо? Абе, не чепкај тука ти. Ова Абе, шо е, море, шо е ова? Престани, не ме нервирај, море, ѓубре ни едно. Абе, шо, Ѓубре, не те срам, лажго, преварант. Абе, шо заслужил ја вака пред аудиториум да ме вреѓаш ти, море? Како не те срам, бе, најдобри другари вчера тоа да ми го направиш мене, бе? Како не те срам, бе? Шо сум направил, бе? Ами чамецот што ми го продаде, цел вода пушта, бе, будала ни е, ѓубре. Ѓубре! Вода пушта? Ам шо сакаш ти, бе? За тие пари сакаш вино да ти пушчат? Е, тоа е, види го, скопјанишча, значи, од Кавадарци што се ова, све кроз призма на вино и на ракија да се гледат. Абе, ој, стај го тамо, кајчето оди, ова, како го викаш тамо? Што да го иставам, бе, потонато е. Абе, истај го, бран, ќе фати тамо. Не го иставам, бе. Ами јас ќе се иставам тогаш, на шо личи тоа пред гледачи овде, море? Е, баго, е, вате, вале, вате. Кавадарче, си видел тука на ова, като урда, тука ќе ми правиш онакво. Море, не се секирај, ке... Абе, ам како НАТО самито, бе, ќе му најме вода, бе, ќе истајме вода, бе, мои радници од кај се немет цела Америка, тој, бе, Сахара да го пуштиш, ќе најт вода, бе, тоа. Ем копа де дупки, барет вода, шо е? Абе, неќу пумпа да клавам од езероно да идет вода, брмчит, ќе најдет вода, бре. Абе, тој Сахара да го пуштиш, ќе ти извадит вода, ти кај све немаме работено на билдингот тамо. Ем, заш ме викат мене пламер, шо мислиш ти? Абе, ќе ти најдет вода, бе, ќе ти најдет, имај трпение, шо 20 дупки голема работа избушиле, ќе најдет. Абе, дур да биди самитон, ќе ти најдет вода. Ево ми го инженерчево, сега ќе го питам, инженерчево, ќе ти се јава, ајде, ќе ти се јава. Шо е работа, море, шо ме брукате овде пред луѓе, јас да црвена, да не знам што да кажам овде. Газда, шо да ти кажам, не знам, еве, се утепавме дупки копање, 20 дупки скопавме. Абе, шо инженер си ми ти, море, инженер, јас те мислам само хидростатичар, шо онако иш ми таму 20 дупки. Па јас да го земам сега копачон, ќе му најдам вода, аме. Колку дупки ископавте? Лош терен, бе, 20 дупки ископавме, у последнава искочи гас. Шо да ти кажам? Гас излегло. Ем тамо да кај што најдовте гас, два прста подолу мора да е влажно, удрите, тука ќе му најте вода, бе. Ајде, ојте, копајте тамо, луѓе, ќе дојдат овде, кај ќе, па сакате после да ве примет во онакво непрофесионална работа, море. Excuse me, do you speak English? No. Do you speak English? Excuse me, excuse me. Excuse me, you speak English? Како? You speak English? Шо треба, пријателе? English? No, okay. Чекај, чекај, бе, чекај, бе, чекај. Англија? Од Англија? English, English. You speak English? English. Од кај? English. Абе, Климе, do you speak English? Климе? Климе. Климе! О, Климе! Ела English. Абе, шо е работа? Ела да се љупиме, од негде дојде. You speak English? Шо? Yes. English, you do? Yes, yes, шо треба? I need some help. I just arrived in Apostol Pavle Airport. Слетел на аеродромон, кај нас. И? Yeah, I saw on CNN a commercial with a bunch of beautiful monuments И ти ја виде, бе, рекламиве што се ги гледал на телевизија. И? I saw the lake, I saw the mountains. Where You are from where you? Where you? Los Angeles. America? You are investitor? No, I'm Investor? No, tourist, tourist. А, tourist, tourist. Yeah, tourist. И шо треба? What you need now? I don't know, the center. What can I do here? I think it's a beautiful country, but what can I do? Center. You are now in Macedonia. Yeah. Macedonia. You can, Macedonia is small but very big soul, big soul. Душа на голема ни е. Е, има цена, ама ти си ги гледал споменици, не? Имат споменици, спомениците се Скопје. Таму имат убави споменици. Ама и овде имаме да од Климента имат, Климент, Свети Климент, имат споменици. Овде there is a lake. You can swim, you can enjoy fish. Калео горе. Калео, Кале имат горе, Самуил. Самуил. Very good. You are tourist? Yes, tourist. Шо ти реков тебе? Иди бе, истајте му тамо да преспи, треба да, you have to sleep and to eat fish. Иди, клај, клај, пастамче. Ајде, бе, шо ќе преспијат, види, нема џебој, пара нема кај дакле, со шо ќе ми Ајде, бе, сиктора тука мрш, па нас вакви инвеститори ни требаат, бе, вакви туристи. Ајде, истајте се од тука, не, туку ми ги онајте тука. Ради вакви као вас ни бегаат. Нас вакви ни требаат туристи, море. Како ќе продолжиме сезонава, море, да гледаш, у децембар ти дошол на плажа, иди, место да му ставиш само лежалки да наместите тука, тој со шо ќе му утеплатела, бе. Ти да ме ќе му кажеш, сори, ева го. Сори. Ајде, бе, иди тамо. Ела со мене ти. Come with us. You will, Macedonia is very beautiful. You have some friend investitor? Yeah, I have. I said, you can go there, you can swim it now, and now go to Skopje to споменици да гледам. Ало, пак сум јас. Ам шо компјутерска фирма? Ам шо компјутерска фирма, све сервис викнав овде да дојте. Еми, зашто не дојте пред пет дена, му се јавив на то чупето да пријава дефект овде. Господјо, и вас ќе ви кажам. Тото не ми работат на тастатурава. Му реков на то чупето тамо. Ам не можам еден текст да напишам кој што требит. То спелчекингот ми ги онади тука и ми ги враштат овие како да су неписмен некој тука. Шо зборови, не можеме да се разбереме со луѓево. Тото не ми работат и како инвалид, како прстов да ми е сокршен овде, бе. Господјо, добро, вие со сиве муштери вакви сте? Ако сте вие вака со сиве муштери, ја не знам шо ќе бидите овде. Ем требит малу во складон со овако да се однесувате и вие, на, мислим. Ак не дојд утре, ви велам, на телевизија ќе ве кажам, да знаете. Па нека ви се смеат тука и туристи кои ќе дојдете со продажба ќе ме. Утре ве чекам да дојдете. Ајде. Добар ден, извините малу вака шо е. Здраво. Здраво. Црна боја, мат, имат? Мат немат, имат немат. Чекај се, шо имат, шо немат? Мат немат, имат немат. Разбираш? А зашто ти е тебе, шо ќе фарбаш? Врата влезна. Ем шо не си клаиш немат, оти имат немат. Мат ми требат, мат ми требат. Е, мат немат. Тоа е. Немат, пријатно. Како немат мат, бе? Имат мат. А? Кај ќе оде сега премиер, ова, бе, кралот да го види, ајде? Ај, шо го де, ме изнервира, ај, ќе, ај. Е, внучко, тоа ти е. Уште 200 години да поминат од вие туризам не бива, да знаеш. Во не туризам, во е ајвантуризам, бетер. Е, 2 сата седи тука, нема човек да помине, нема кој да те опкаде, нема кој да те опцуе, не, па да те услужи некој. Господ кога давал, не гледал кај давал. Ај, добро дојдовте. Ајде, добро наш, бре, бре, бре. Шо е бе, ова Скопјани шо идете ван сезона? Не знае човек персоналов како да мензионират. Да го димензионира, дали да бидам на скарана или да ве служам овде. Ни 2 сата идеме од Скопје до тука, а ти од Скарта до тука 2 сата ти треба. Ама сакате квалитетно да, ајде ќе чекате, шо е, ама. Шо сте дојдени вака ван сезона вие, бе, море? Ван сезона, ја стално сум тука ван сезона. Стално си. Тебе знам, су те видел на телевизија, овој шо ти овој? Внук. Внук ти овој? Од сестра? Да. Личит на дече. Исправи си ти, бе? Личит на дејче. Шо идете ван сезона, бе, вие, шо е работава? Ти кај мене не си стапнал овде, не си стапнат? Ја не сум стапнат. Не си стапнат. Лани не ме виде. Не те видов овде, не си бил, ќе те запамте. Ваја жената тука соби се издава. Која? Бабата шо беше? Бабата, бабата. Е, шо таа? И каде е бабата? Бабата кај? За нејзе појќе нема зима, братче. Шо, хотел да отвори? Не бе, умре есенва. Ау, Бог да прости. Бог да. А не јави никој, бе. Кај да јави? Ти го знаат бројот, како ќе ти јавит? А ти аран ли си ти? Јас сум добар. Со жена ми имам проблеми, да ви кажам. Шо, не аран? Не бе, ми се мешат во бракот, ми се мешат. Знаеш како ми се мешат? Ко вие скопјаните во све што се мешате. Ео, слушај го моја. Абе, јас ве знам зашто сте дојдени, бе. Ти, мали, слушај ти. Вие сте дојдени сега пред сезона прво. Грцине виза не ви даве. Е, така. И дојдени сте овде сега да видите шо е, да пуштите некоја бува тука, да го изгнасите градов. Да пуштите афера некоја онде. Колекторо не работел? Е, тој ќе ви, видиш, како колекторо не работел, лај напливале. Деца на мали и фаштале менингитис. Дел ми, нели не идавте више, бе? Морски кучиња имало, е, нек ни еден ми велит, имало ајкули, бе. Море да му ги ајт нозе, не да му ги зет на то, бе. Ајкули, овде, ај сте да ги рушите се на плажине, бе, шо не рушите? Ајде, Море, да а рушите. Знај ме приказката више. Шо е, оне, сега ми ги дадоа плажине под концесија, вие ќе ги држите, јас да плаштам да се капам езероно. Бе, дома да одам, мали, да си плаштам во нужникон да му се помочем, бе, го имате Море, да негде, бе. Дај услужи, абе, кој, бе? Услужи. Ме, не ме прекинуј мислата, си ја искажам, шо ова невоспитање, види го, мали. Немој да си се метнал на вујкот и на чичката и шо ти овој тука. Море, абе, не биват од ова ништо. Оваа година какви и да сакате афери да пушчате, не биват. Нек ни пукне сонце за Великденон вака. 10.000 души дојдовте овде, бе. Абе, градов го избербативте, море. Градов го избербативте, баве, туристите, баве. Ама оваа година, на, мали, самит за НАТО ќе имат, ништо не ни мојте, бе. Ништо не ни мојте. Е, па малку ли тоа ви да доме, бе, самит тука? Ем, самит ни дадовте овде, доаѓат и да те некни симит сакат на самитон да продават. Шо? Ние немаме во Охрид, тој симит ќе продавал, бе, мали. Абе, абе, ајде, бе, не ми дајте тука, бе. Кафе се напиеме и ако има не за јадење. Зашо сте дојдени вие, бе, ван сезона, се ако не е за ова афери да ми пушчате овде? Зашо сте дојдени? Па така питај, бе, можда мака имам некоја. Стварно мака имаш? Ами, боа, не го гледаш. Шо е, бе, со ногава, шо? Дај да ти поможеме, шо е со ногата? Ти ќе вид косто зглобна некој? Гледа, гледа. Шо, истаја кондура, истаја? Е. Ау, абе, тебе многу ти трует на себе? Е, па тоа е проблемот, тоа ми вика и општиот лекар, па дој тука да видам специјалист имало некој многу добар. Да ти каже дека ти трует на себе специјалистов. Да. Еве, мали, од ова се нервирам јас, бе. Ние рмбачиме овде, цело лето ќе рмбаш, ќе рмбаш, овај како бегој овде ќе се излежаве, бе. Абе, мали, и ти, од селјак бег не бидуват, да го запамтите то нешто. Од селјак бег не бидуват. Бре. Шо бре? А и да го бидит, не го личит, бе. Абе, не го личит. Ајде, кажете шо ќе, ајде тука и стајте се, ајде, ајде. Море, дај, ако имаш нешто, дај ме, Абе, ајде, и стајте се тука, ќе идат овие од НАТО сега, ајде, ќе ви дојдам сега пак. Чекај, сега ќе се вратам. Стани, бај, соѓи, бе. Стани, ајде. Кажувај. Абе, ладничко овде, батка, а? Шо, Скопје потопло е? Еми зима е, како да биде. Шо ќе пиете? Да, едно пиво. Кафе имате? Имате. Имат. Нескафе? Немат. Капучино нешто? Не, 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 не. Добро, дај две турски и пиво. Нема турско. Па добро, какво имате? Обично, Агроплод го вариме. Добро де, дај, еве, дај две кафења, едно средно, едно горко и едно пиво. Донеси. Извини, за какво сте каву pričali, не? Одлично кафе имаат овде, Браун. Он е мало нервозен. Не. Не им е сезона сега, ништо. Извини, јел ово ваш зрачни овај? Зрачни пловак, мислите? Да. Па да, имамо, имамо. Горко за кого беше? За мене е горко, за господинот е средно. А и колодвор вам не бие. Држ. Убаво е дворчево, треба дрвца малце да се стават. Држ. Може, може тоа да го снимиме. Може. Ја ипак мислим да. И тоа можете средити? А нема проблема, имамо екипа, имамо све. Имамо едно страшно место, у Скопје е местото, се наоѓа, се вика Топана. Многу е модерно за снимање филмови. Слушај, Изванредно. Одакле си ти? Одакле ова, од кај е? Од Загреб е, господинот. Слушај, да не сте ви из Загреба, овде нашо ќе има туризам. Слушај, Овие скопјани љубомора, знаеш шо е, бе, добро бе, шо ладно ми зборувиш ти мене. Маврово потопло е, шо идете тамо вака, шо се пикете од еден човек некој да дојде. Шо мешаш, бе? Шо мешаш? Абе, не ми, да го питам. Слушај, разумеш ти? Да те питам, ти кад ојш из Загреба, ви да не ојте тамо на Дубровачкој ривиери, че има туристи, да те питам? Бе, никој нече да вам долази, ја шо ти кажувам, бе. Слушај ме. Дубровник е друго, бе, вие сте скапи доле, бе. Кој е скап, мор, шо е скап, патлиџаните кога ќе дојдете тука ги прајте, ние не можеме да живееме овдека, ебате. Слушај, овие се за нигде и политиката така, шо има тој, како се викаше ој со брада, бе, премиер, шо паѓа тамо. Шо мешаш политика, бе, сега? Ко слушам нешто зборват тамо, со оваквото ќе било стопанствено, то туризмов еден лав да не се кажит, бе. Абе, кај го има тој, бе, оној со пченица на не му никнит тањ парите. А тоа треба политика да Па политика, ние пастрмки инвестиции овде три соби имаме. Абе, шо мешате политика, бе? Никој не иде, љубомора тука сакат на комшијата да му цркнит козата. Батка, а ја ќе дојдам летоска у Охрид, еве ти обеќавам. Шо имам, бе, јас со тебе, бе, едно кафе пиеш тука ти, ќе дојш. И да дојш, а не дојш, само те запамтив, ти ја ебав колата, да знаеш. Извинете, молим вас. Шо? Има овде негде цигарете за купит? Немет. Господин е нешто нервозен. Ма не. Они су изванредни луѓе. Само ние им сезона. Жител на Мариово. Мариовец. Шо ме гледаш, бе? А ја шо су служба? Ти шо седиш на жештинава овде, укрштени речи ми решаваш? Ало, абе појди на плажа и скапи се, остави ме мене, мале. Зимурлив сум, батка, ладно ми е. Е, вај скопјаничијата, бе. Шо си зимурлив, бе, не си пингвин? Ој, освежи се, море, шо е, бе? Види го. Пе, си се запотил падмишки овде, со вас ќе правиме тука. Дечко, ајде, откачи се, гледаш дека си уживам, си гледам у езеро, си решавам кресословки, шо се замараш ти околу мене? Не се замарам ја зато, види, само шкртаници, шо, немој да го разбериш. Абе, појди летница, клај го на маса тоа, нарачај си едно пиво како господин, да ти се познават и ракописи, се. Само не ти се дават парите, бе. Тоа, змија во џебон си клал тука, туризам, ние со вас ќе правиме туризам. Очо да живиме, вие сега. Абе, олабај ме. Олабај ме, шо олабај ме? Укрштени речи. Опитај ме нешто да видиш. Ја знаеш што су за ова, за укрштени речи? Тата мата су. Опитај ме, бе. Леле, удав. Ајде, бе, дај. Опитај ме, ајде, да видиш што е. Ќе се пријавам. Ајде да те видам. Ајде. Баш да видам дали го знаеш ова. Зеленчук од кој што солзат очите. Кој е тоа? Е, кој е? Не, не, кој е? Ајде да видам дали знаеш шо кој е. Зеленчук што ти солзат очите? Ајде. Модар патлиџан. Пиши модар патлиџан. Абе, шетај, бе. Модар патлиџан. Кромит, бе, труп. Кромит. Од модар патлиџан не солзат очите? Да, бе, солзат. Ама тебе никој изгледа не те удрил со модар патлиџан по јајца, бе. Шо ме гледаш, море? Ти, бе, да немој муабет да се кршите. Шо луѓе ќе бевте? Шо, бе, ама, теј. Пријатно. Ајде, истај трокабел. Трокабел истај. Добро. Еден, два. Се слушат? Се слушат. Добро ова? Супер, ајде. Можете. Акција. Драги гледачи, добар ден. Еве по не знам кој пат во вашата омилена емисија овде од чаршијава, повторно ќе имат можност да се направите една анкета на темата што е за хроника во културата во градов и ќе ги запрашаме повторно со нашиот редовен спонзор, кој што ќе имаат можност да дајат награда ако точно одговорат на неколку прашања. Еве, имаат можност да... Добар ден. Абе, ова е многу гледана емисијата што е ништо. Ќе имат минувачи, добар ден. Да, ама зошто, господине, ќе имат можност награда убава да лапните? Некит. Е, уште. Да, добар ден. Се извинувам за на телевизија, ќе сакате ако да ве прашаме. Ова нашава редовна емисија сигурно сте не гледале, кај што даваме многу награди од нашите спонзори и доколку точно одговорите на поставените прашања, може да лапните некоја наградичка од нашиот спонзор. Денеска ни е прашањето се однесуваат на музиката. Дали вие мислите оти во секоја една песна Поважна е музиката, нотите, самиот аранжман, или повеќе треба да се обрне внимание на текстот? Што е тоа што е поголема уметност? Што мислите? Батка, види, јас сум музичар, ја мислам дека многу се битни прелази, синкопи, такви работи, мислам, нотите у реду, текстот. А јас пак мислам оти текстот е голема мајсторија да се направи така да се фати, тоа во една реченица да се склопи. Еве, на пример, јас сношти бев тука во еден ресторан и многу убава песна слушнав, баш така во една реченица, кај што трите суштински работи се работи за српска песна. Дали можете да се Дај нешто српска. Има милион српски песни, од кај Значи, ова се работи за трите суштински работи. Тука има тоа на најголема тежина што има. Се работи за верност, значи куче, тука се спомињат љубов и мајка. Тоа се трите темелни вредности на сите што има една песна што може да ги доприт во Република Македонија. Дали знаете како се викат песната? Да, уште еднаш, значи, што има? Љубов? Се работи за верност, куче има, се спомињат, љубов или секс и мајка. И српска е песна. Тоа се трите суштински темелни вредности во Република Македонија, секој еден граѓанин што може да го допрет. Дали знаете како се викат песната? Ако знаете, Српска. Српска песна, да. На путу лежи згажен пас. На путу лежи згажен пас. Сега, добро, имат пас, е куче, тоа си лежит. Ама немат мајка, на путу лежи згажен пас, немат мајка. Значи имат куче, љубов или секс и мајка. Во една реченица е кажано српска песна. Не, не. Појма немам. Јебо ти пас матер. На кого бе ти јебо ти пас матер? Ете, драги гледачи, гледате како необразование си имат овде основни во она, и тоа е. Немат среќа спонзоров да дајт наградава, тоа е. Појќе среќа во некоја друга емисија со некој друг спонзор. Пријатно. Капетан!